Во првите 5 месеци од 2017 година Општина Штип има спроведени 36 тендерски постапки вредни над 70 милиони денари. Најголем дел од парите, или 63 милиони денари, се искористени за реализација на капитални инвестиции, а останатиот дел од сумата се потрошени за тековно одржување и набавка на технички материјали. Спроведувањето на тендерската постапка за изградба на обиколницата, која ќе го поврзува градот со индустријскиот дел, е едно од најкапиталните проекти кои Општината ја има направена во последните 4 години. Од тендерите најголем по вредност и впрочем и најкапитален проект во изминатите 4 години е изградбата на обиколница, врска помеѓу улица Гоце Делчев и Партизанска во вкупна вредност од 36 милиона и 500 илјади денари без вклучен ДДВ, додека пак најмал по вредност е тендерот за набавка на услуги, технички преглед на возила во собственост на Општина Штип со вредност од околу 28 милиади денари без вклучен ДДВ. Општината во моментов работи на 9 нејавни набавки, од кои најголем дел отпаѓаат на инфраструктурни проекти, како и тендери со кои ќе се овозможи нормално функционирање на локалните служби, кои се под нејзина ингеренција. Еден од нив е изградба на локален пат село Шашаврлија Кошево, уште еден дополнителен километар со проценета вредност од околу 3 милиона и 500 илјади денари без вклучен ДДВ. Во моментот имаме и други тековни тендери кои што ни се необходни за редовно и непречено функционирање на општината, како и локалните служби кои што се под ингеренција и надлежност на општината. Таков е тендерот кој што оди секоја година за набавка на екстра лесно масло за домакинство, моторни бензини, како и превозот на учениците кои учат во задолжително средно образование во Општина Штип. Ваквиот извештај за трошењето на парите од буџетот е редовна пракса на Општина Штип која ја прави во последните неколку години. На овој начин Штипјани се информираат што се има направено Општината и за што се трошат нивните пари.